Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Кошаркарите и ракометарите не успеа да се пласираат на Олимпијадата, но затоа имаме и други кои ќе представуваат нашата држава. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша нашите граѓани што очекуваат од нашите олимпици во Лондон. Олимпијадата на само 6 дена од нас. Македонија последна од сите поранешни југословенски републики според број на спортисти кои ќе не представат на Олимпијадата. Некои од нив подготовките ги финансираа самите бидејќи МОК не им обезбеди поддршка. Имајќи ги во предвид сите тешкотии со кои се соочуваат нашите атлетичари, ги запрашав македонските граѓани. Што очекувате од нашите олимпици во Лондон? Па успех, голем успех, ако може да постигне. Тоа се. Очекувам најдобри резултати што може да бидат. Да освоат некоја медаља. Па што е може подобар успех? Обетирам се, знае колку ми се можности, ама барам достојно да презентирам. Колку се може од се можности да презентирам достојно. Тоа е. А не е многу. Да бидат коректни, тоа што може да го направат, да го направат и да се вратат здрави и живи. Очекувањата високи. Останува само да им посакаме среќа. И да се надеваме дека атлетичарите ќе успеат да повторат некои од успесите на кошаркарите или ракометарите, кои само за влакно не успеаа да се пласираат на Олимписките игри. Информации за настапот на нашите атлетичари може да добиете на официјалната страна на игрите www.london2012.com.